Управниот одбор на комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани донес одлука со која го раскинува анексот на договорите за наплата на 100 денари за солидарен погреб, а што ќе се применуваат фактурите за тековниот месец. Со одлуката се утврдува и начинот на исполнување на обврската кон граѓаните кои имаат склучено анекс кон основниот договор за погребни услуги, а се уште го немаат искористено ова право. Водовод превзема обврска на сите корисници да им издаде потврда за износот уплатен од нивна страна, а средствата ќе им бидат исплатени во моментот кога ќе имаат потреба од погребна услуга. Паричните средства ќе бидат префрлени на трансакцијска сметка на носителот на склучениот договор или на потесен член на семејството. Исто така се дава и можност по писмено барање на корисникот уплатените парични средства да бидат искомпензирани со долг по фактури за комунални услуги што корисникот ги има спрема комуналното предпријатие. Комуналното јавно предпријатие Водовод ги известува граѓаните дека ако се одлучат за кој било од начините за обештетување да поднесат писмено барање во Центарот за односи со корисниците на предпријатието. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги информира заинтересираните апликанти дека до 30 октомври е продолжен рокот за аплицирање на првиот јавен повик од новата ИПАР 3 програма за мерките 1 и 7. Продолжувањето на рокот доаѓа по барање на заинтересираните апликанти. Повикот се однесува на мерката 1, односно инвестиции во основни средства за земјоделски стопанства, како и мерката 7 за диверзификација на фарми и развој на бизниси. Вкупната вредност за инвестиции што се става на располагање е во износ од 30 милиони евра. Како корисници кај мерката 1 можат да се јават земјоделски стопанства што се запишани во единствениот систем на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а можат да бидат физичко лице, односно носител на семејно земјоделско стопанство, како и правно лице, односно микро, мали и средни предпријатија. Исто така можат да се јават и индивидуални земјоделци. Поддршката од мерката 1 опфаќа растително производство на житни, индустријски и фуражни култури, потоа градинарски и повеќегодишни култури како и лозарство. Исто така опфатено е сточарското производство, односно говедарство, свињарство, овчарство, козарство и живинарство. Минималната вредност на прифатлива инвестиција кај оваа мерка изнесува 20.000 евра. Кај мерката 7 пак, како корисници може да се јават физички лица, правни лица, задруги и издружени правни лица како колективни инвестиции. Приоритетни сектори за оваа мерка се алтернативно земјоделско производство, преработка на алтернативни земјоделски производи, производство на прехранбени производи и пијалаци, производство на непрехранбени производи и поддршка на занетчиски активности. Минималната вредност на прифатливи трошоци предложени со оваа мерка изнесуваат 10.000 евра. Со пораките мала река голем криминал. Ни горчат вашите бомбона бизниси стоп. Стоп за мала река. Десетина граѓани во вторникот попладне пред зградата на општина Кочани го искажаа револтот против изградбата на мини хидроцентралата на мала река. Причина за малиот број на присутни граѓани беше дождливото време, но оние што беа присутни го искажаа незадоволството. Поддршка на протестот даде и советничката Жаклина Филипова Свеќаровска, која истакна дека проектот Мала река со години наназад поминува на мала врата со големи измами и крајно нелегитимно почнат процес за изградба. Проектот се реализира, мала хидроцентрала на мала река. Мала река е вистина мала река. Значи станува збор за многу малечок водотек кој што практично ако го зафатат таму воопшто капка вода веќе нема да тече, ќе изумре целиот свет, а целиот жив свет што живее во рекичката и околу рекичката, а да не зборувам за дрвосекот кој што се случи за да пристапат до таму. Така што граѓаните го искажуваат своето незадоволство поради ваквиот начин на кој што се тераат работите, значи најпрво нелегитимно без јавна расправа, дадено е позитивно мислење од страна на општината во 2017 година. Потоа е дадена согласност за градба повторно, значи измамени се граѓаните, односно не е искористена можноста на референдум да се изјаснат дали сакаат или не сакаат таму да има хидроцентрала. И сега најново, значи рано летово е дадена и дозвола за користење на локалниот пат и покрај тоа што тоа се коси со постојните законски одредби, бидејќи по тој пат постојано се движат возила кои што се над 5 тона тешки, што значи и ќе останеме без патот до Брана градче и без мала река.
Граѓаните се со право револтирани, значи аз ги поддржувам. Ги имаат добиено сите дозволи, може да се направи оспорување на тие дозволи, односно ние цело време бараме да го приложат елаборатот, да ја приложат јавната расправа, на која јавна расправа е дадено позитивно мислење, бидејќи практично целата работа е тргната од празнина, од нешто што не постои и сите тие дозволи се кула во воздух буквално заради тоа што нема на што да се засноваат. Значи, тоа позитивно се засноваат на позитивното мислење, позитивното мислење е дадено без елаборат, без јавна расправа да се консултираат граѓаните, значи практично е плод на самоволија и сметам дека одговорните треба да се одговараат за направеното. На протестот беше речено дека иако дозволите за градба се добиени, тие може да се забават. Граѓаните бараат да се приложи елаборатот и јавната расправа. Повикаа сите учесници во постапката да одговараат за направената ситуација, а ако продолжи изградбата, можна е радикализација на протестите. Градежните активности за мини хидроцентралата почнаа во мај годинава, а по одреден временски период Државниот инспекторат за животна средина направи вонреден инспекциски надзор, при што беше констатирано дека на теренот се изведуваат подготвителни градежни работи за хидроенергетскиот објект. Минатата година граѓанските еколошки здруженија поднели барање до основното јавно обвинителство за преиспитување на документацијата што му издадена на инвеститорот, но тоа оценило дека нема законски пречки за реализација на проектот. Учениците во прво одделение во основното училиште Малина Попиванова добија две новореновирани и опремени училници, во кои веќе ја следат наставата, а имаат и целодневен престој. Просториите се наоѓаат во објектот непосредно до училишната зграда. При тоа, заменето е осветлувањето и таванот со површина од околу 120 квадратни метри. Реновирани и бојадисани се внатрешните ѕидови. Поставени се нова влезна врата и прозорци од ПВЦ материјал. Преуреден е и санитарниот јазол. Со тоа се обезбедени соодветни услови за изведување на наставниот процес. Реконструкцијата на просториите било планирано да заврши пред почетокот на учебната година. Поради објективни причини, градежните и инсталатерски работи биле пролонгирани за извесен период. Малку закаснавме со целосното комплетно реновирање на училиштето, бидејќи имавме голем проблем со таванот и ни се случи една мала хаварија да таванот се одлепи од горните, значи држачи. Така да бевме принудени, тоа се случи на крајот на август и бевме принудени да ги комплетно реновираме. И беше распишан тендер, со свој буџет го направивме сето ова, значи комплетно реновирање со од покрив да почнеме, значи некако покрив, него таван со држачи, се комплетно под надзор на инженерите кои што беа и луѓето што се погрижија вака убаво да изгледаат овие училници или престојот, каде што воедно и престојот, целодневниот престој за учениците. И тоа сакам да кажам, значи од оваа година и нашето училиште има веќе значи продолжен престој, каде што веќе имаме околу 20 ученици кои пред часовите или после часовите ги прима наставничка која што работи со нив. Подршка за реконструкцијата на просториите во основното училиште Малина Попиванова дала и Општина Кочани. Благодарност од училиштето упатија и до изведувачот на градежните работи за ефикасната и квалитетна реконструкција. Кочанецот Драган Теодосиев е добитник на традиционалната годишна награда за најдобар млад македонски джез музичар, што ја доделува Скопскиот джез фестивал. Во неформалното образложение е наведено дека се работи за хиперактивен джез тапанар, импровизатор и композитор, кој на македонската музичка сцена е присутен веќе две децении. Во кругот на музичката фела го нарекуваат најзафатениот джез музичар во Македонија. Талентот за музицирање на Теодосиев има семејни корени, а формалното образование го добил во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип, како и на одделот за джез музика на Факултетот за музичка уметност на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Во изминатиот период Теодосиев соработувал со повеќе артисти и бендови, меѓу кои и Такси Конзилиум, Светлост Плюс, Одрон Ритуал Оркестра, Зарина Правасевда, Кобалт Колд Юнит и Динаја Шари. Повеќе годишна соработка има и со джез музичарите Тони Китановски, Сашо Поповски, Јордан Костов и други. Исто така бил дел и од театарската група Мадам Фортуна од Антверпен, Белгија.
Наградата на Драган Телдосиев ќе му биде врачена в петок во Младинскиот културен центар во Скопје, пред настапот на неговиот состав Cobalt Cold Unit на Скопскиот джез фестивал, што годинава ќе го има 42-то издание.